Батка и пределот на Охридско-Преспанскиот регион важат за најбогатите базени на пеперутки дневни и ноќни по бројност. Значи, ако пеперутката е символ на Скопје, на градот Скопје, тоа е заради Матка. И тука објаснуваме што е Матка, зошто треба посетителите да отидат, не само на туристите, често и нашите луѓе не знаат зошто треба да ја посетат Матка. И на тој начин сакаме на ова место да го понудиме нешто што е Македонија во накит, но и нешто што е Македонија како култура, традиција, обичај. За оние што се влюбеници во рачната изработка и во филигранот, како и колекционери на ножеви, ова е многу интересен еден експонат во кој што го вградивме македонскиот рубин. За македонскиот рубин и за неговата карактеристична боја може токму на овој нож да се огледа, бидејќи кога велиме сите вариетети на малина розева боја, овде сакавме да ги прикажеме тие вариетети на малина розевата боја. Не, ова е крстот од Вељуса, тоа во збирката на крстовите што се направи по повод 2000 години од христијанството. Овој крст беше наречен македонски крст, инаку тоа е крстот кој што се наоѓа во струмичката Вељуса и, колку што ни е познато, тоа е зачеток на монашкиот живот во Македонија. Значи, еве на кој начин сакаме и да презентираме се што во Македонија ние го имаме како културно наследство, а сакаме преку оваа уметност, преку занаетчиската уметност, изработката во сребро и злато на накит, да го пренесеме и како символика, и како реткост, и како убавина од Македонија.